Поради високите температури изминати ов период, зголемена е потрошувачката на вода од корисниците на водовод, што пак за јавното предпријатие значи повисоки фактури кои што треба да се подмират кон АД Водостопанство Кумановско-Липковско поле. Новиот ВД директор на предпријатието Оливер Стојмановски денеска со апел до граѓаните за рационално трошење на водата. Ги повикувам граѓаните пред се да ја користат водата рационално во овој период и секако навремено и редовно да ги плаќаат сметките за потрошена вода, со што ќе помогнат и ние како јавно предпријатие да можеме навремено да ги плаќаме обврските кон добувачите кои секако не се мали. Надлежните препорачуваат и навремено плаќање на сметките за потрошена вода, посочувајќи дека вкупната наплата на тековните сметки периодов се движи околу 58%. Јулската сметка која што беше излезена е сега моментално е наплата околу 45%, до крај на месец ќе стигне сигурно до 56-57%. Многу е битно да се платят сметките навремено поради трошоците кои што следат ако не се платят тонат, значи законска затезна камата, трошоци кон нотари и кон извршители. Што се однесува до одржувањето на водоводната и канализационната мрежа, Стојмановски вели дека во овој период нема посериозни дефекти, а доколку се појават, ги сервисираат во најкраток можен рок. Конкретно денеска екипите на јавното предпријатие Водовод имале интервенции на водоводната мрежа на 5 локации во градот, на Спомен Костурница и на делот улиците Крсте Мисирков, Тоде Думба, Михајло Пупин и Егеска Македонија.